Вака изгледа опремата со која се третираат потешки случаи на депресија кај пациентите. Тоа е современата верзија на електрошоковите, еден од главните методи за лекување на менталните болести во минатото. Лекарите велат дека оваа опрема се почесто се користи, затоа што депресијата се искачи на врвот на менталните нарушувања во земјава. Бројот на заболени постојано расте, велат лекарите, посочувајќи на бројка од 15.000 прегледани пациенти во амбулантите годишно. Најголем пораст е забележан кај децата. Како најголем непријател на менталното здравје на луѓето, се смета модерниот начин на живот и екзистенцијалните проблеми. Но спротивно на трендот во повеќето европски земји, третманот на менталните заболувања во земјава се базира на терапија со лекови, што ги нема во доволен број, вели директорот на клиниката за психијатрија. Новите лекови, новите генерации на лекови не им се беше најдостапни. Имаме само еден лек кој е, да кажемо, понова генерација, кој е за определен број на пациенти, за кој имаме така наречен условен бюджет од Фондот за здравство. И меѓутоа на тоа е за лимитиран број на пациенти. Потребите наши мора да признаат дека се доста поголеми. И имаме иницијатива спрема Фондот да биде поведен уште еден таков лек. Според стратегијата што беше презентирана денеска, во земјава е потребен по еден центар за ментално здравје на население од 80 до 100.000 жители. Во моментов има само 6 центри, каде што пристап имаат само 20% од населението. Сакаме овие услуги да ги приближиме поблиску до пациентите во нивните средини на живење, поблиску до нивните домови. Заради тоа што сметаме дека со тоа значено ќе се подобри и пристапот, но и квалитетот на здравствената услуга. Сакаме да ги скратиме значајно престоите во болница, да терапијата пациентите ја добијат блиску до своите домови. Прогнозите и во светот не се оптимистички кога станува збор за менталното здравје на луѓето. Според податоците од Светската здравствена организација, до 2020 година секој втор човек се очекува да страда од некакво ментално нарушување, а депресијата ќе биде вториот најголем проблем во светот, веднаш зад кардиоваскуларните болести. За да не бидеме дел од оваа половина, докторите препорачуваат повеќе физичка активност, консумирање здрава исхрана и поголема социализација.